може би и да нема обвинителна или судска клупа во земјава која не е украсена со статуетка на римската божица на правдата Јустиција, како символ на моралните вредности во правосудниот систем. Но дали и колку судиите ги применуваат овие вредности и кога станува збор за нив самите? Изминативе години судството, а и самите судии како фела, добија разни епитети, меѓу кои и терминот сваровски судство. Овие епитети асоцираа на корупција и криминал на судските тоги. За судиите ова беше навредливо, иако дел од нив сепак на крајот и завршија на обвинителните клупи под обвинение за криминални дејства. Најпрепознато и во сите беше случајот Рекет, за кој поранешната шефица на специјалното јавно обвинителство, Катица Јанева, беше осудена на 7 години затвор за злоупотреба на службената положба и овластување. На социјалните мрежи кружеа фотографии од запленетиот мебел, кој наводно бил употребен како средство за подкуп на Јанева, а со цел, како што тогаш информираше државниот јавен обвинител Јаневски, да се олеснала позицијата на бизнисменот Камчев во случајот Империја. Но дали и колку елементите на подкуп може да се препознаат и во имотните листови кои судиите ги поднесуваат во Државната комисија за спречување на корупцијата? Не знам, сега платата некаде 1000, 1200 до 1500 евра, зависи од степенот на судијата, дали е првостепен, второстепен, врховен суд и така натаму. Таа плата не е доволна за да станете енормно богат или да се богатите. Богатството се стекнува на друг начин. Ова што се најавува како некое проветрување и така натаму од Министерството за правда, само по себе нема да донесе успех. Судиите не се, земете им ги имотните листови, ќе видите дека имотот што тие го владеат и што имаат станови, недвижности и така натаму не е споредлив со одредени други действија и дејатности кои носат големи приходи од имотот. Проблемот за судиите е во изборот, интервјута за изборот, квалитетот на судите. Јас имав големо искуство во делот на раководењето со судството и можам да кажам дека примери на подкуп и на примање на подароци и така натаму беа ретка работа. Влијанието е субјективна работа, не можете да го оцените. За да се избегне тоа влијание има друг начин на судење. Голем дел од судиите во своите анкетни листови не пријавиле вредност на станот, куќата или земјиштето кое го поседуваат. Има и такви кои не кажале од каде го добиле тоа што го поседуваат, ниту пак откриваат потекло на кешот кој го чуваат дома. Дел од нив пак не пријавиле имот на свое име, но затоа недвижниот имот кој го имаат се води на нивните деца. За ваквите појави, председателката на Државната комисија за спречување на корупција ја префрла вината на нефункционалноста на системот со кој работат. Таа се надева дека следната година конечно ќе профункционира новиот систем, каде функционерите ќе треба електронски да внесуваат се што поседуваат. Иако не внесат нешто од претходното поле, не може да одат на следното. Не се криви функционерите. Тоа е причина поради тоа што системот е стар, застарен. И едноставно хартија трпи се, може да пријават, може да не пријават, нивна работа е што ќе пријават, што нема да пријават и тоа е тоа. Ние имаме подготвено нов образец за пријавување на имотна состојба кој за жал се уште не е во функција. Поради тоа што имаме проблем со обезбедување на средства, со купување на софтвери и ставање на истиот во функција. Кога тоа ќе си профункционира, тогаш функционерите електронски ќе ги пополнуваат анкетните листови, едноставно ако не пополни вредност не може да иде на следното поле. Значи тоа само по себе ќе си се надмине проблемот со електронското поднесување на имотните листови. Ивановска вели дека немаат објективни критериуми како да ги изберат судиите за проверка, па одлучиле да се водат од пријавите на граѓаните кои се жалеле кај нив на долги постапки и можност за корупција на судиите. Според Ивановска, ДКСК досега проверувала судии, а кај дел од нив утврдиле дека не секогаш она што го пријавувале представниците на правосудниот систем одговара на реалноста. Во моментов се истражува имотот на тројца функционери од третата власт, за кои Ивановска не сакаше да обелодени од каков профил се. Вториот чекор понатаму иде во насока на анализа на тоа дали стекнатиот имот соодветствува на месечните примања. Колегите откријаа дека во 3 случаи не соодветствува и тоа ќе подлежи на подлабока анализа, меѓутоа за таа анализа ќе се обратиме до институциите кои што имаат истражни центри и истражители. За кои 3 случаи? Тоа сега не се обелоденува пред јавноста, кога ќе биде готово,
може нема да се потврди сега. Не е добро да се преюдицираат некои работи. Дали се работи зборувам за председатели на судови или за Значи без оглед за кого се работи, треба да се потврди, значи ова е само проценка на ризик. Меѓутоа на таа проценка на ризик следува поднатаму подлабока анализа. Можеби нема да се потврди, можеби ќе се потврди. Саше Димовски е долгогодишен новинар која следи работата на судиите и обвинителите, адвокатите, како и прекршувањето на законите од представниците на власта, која би требало да се издигне над законодавната и извршната како независна. Но дали е тоа така? И колку судиите се имуни на притисоци, влијанија и корупција? Според него, државните институции, како Управата за јавни приходи, Антикорупцијската комисија и другите надлежни тела, треба да проверат дали богатството на судиите растало право пропорционално со стапките во нивната кариера. Ако се погледнат имотните листови кои судиите ги доставиле до Државната комисија за спречување на корупцијата, можат да се забележат интересни работи кои, за жал, никој не влегол да ги испита. Не е прашањето само дали го пријавиле имотот, туку што содржи во пријавата. Ако погледнете внатре, многу судии пријавиле дека дале заем, меѓутоа нема никаков доказ на кого му ги дале тие пари и тоа е една од сериозните причини каде што може да се крие корупција. Утре, секое зголемување на имотот, судијата или било кој од функционерите може да го оправда со тоа дека му бил вратен заемот за кој нигде нема никаков запис дека тој е даден. Втората работа, кај многу од судиите ќе забележите дека добиле на подарок имот и тоа сериозен имот, почнувајќи од куќи, од станови, од земјиште, од други вредни предмети, за кои се вели дека е добиен на поклон. Никој во оваа држава не отворил постапка ни за судиите, ни за другите функционери да види кој е тој што го дал поклонот. Бидејќи знаеме дека поклон се дава само како возврат на некоја услуга или поклон во прво колено од татко, син, ќерка, мајка. Дали за така наречените поклони може да се крие сериозен мотив за корупција? Ниту еден досега не отворил да види дали во тие поклонети работи има вистинска вредност тој кој поклонува, ако работел, 20 години имал плата од 200 евра, успел да спечали куќа или стан од 200 и 300 илјади евра и да му е поклони баш на судијата. Упатените објаснуваат дека платите на судиите се движат од 1000 до најмногу 2000 евра со се додатоци, зависно од тоа на кое скалило се делителите на правдата. Според нив, неспорно е дека од судската плата може да се заработи имот. Мораме да имаме во вид дека многу од судиите се избрани релативно за краток период во последниве 10 години, веќе останаа малкумина во судството кои имаат 20, 30 па и повеќе години стаж, за да можеме да зборуваме дека не сите тие години тие успеале да создадат свој имот. Неспорно дека може од убава судиска плата и да се заработи нешто, но овде на потек мора да биде Управата за јавни приходи, која во секое сомнително пријавување на имотниот лист, каде што е наведено дека се стекнал со имот од вредност од 100-200 илјади евра, треба сериозно да ги провери годишните сметки, затоа што таму се бележи секоја трансакција. Дали ако судијата во текот на една година има прилив од 50 илјади евра бруто, може условно за 2 години да купи стан кој кошта 100 илјади евра, кој кошта 200 илјади евра. Овде отсуствува државната контрола. Во најголем дел од случаите дури, кога судиите се разрешувани поради нестручно и несовесно работење, а посебно во случаите каде што се осудени за корупција, ниту еден државен орган, ни судскиот совет, ниту обвинителството по службена должност, ниту антикорупција или УЈП не влегле внатре и да видат дали за разрешениот судија, кој е осуден за мито и корупција, има имот кој не бил пријавен. Ние имаме случај кога член на судскиот совет поради одредени малверзации сега се гони, тој дели правда условно во Република Македонија, тој е судија, меѓутоа никој не се зафати да види дали за зголемениот имот во тој период се крие уште нешто. Долги се постапките кои се водат за злоупотреби против судиите и никој во меѓувреме не го испитува имотот. Се завршува на разрешување за нестручно и несовесно работење. Ако да речеме во последниве 2 години имаме разрешени од прилика околу 20 судии, за ниту еден досега од нив нема барем јавно обзнането дека е покрената постапка за испитување на потеклото на имотот. Ако се разгледа веб страницата на Антикорупцијската комисија, ќе се најдат разни пикантерии. Например, дека првиот човек на кривичен суд, Иван Џолев, бил побогат како судија отколку сега како претседател на Основниот суд 1 во Скопје.
На неговото имотно конто стои само дека поседува Mitsubishi Lancer, а пријавил и кредит за кој не дал податок дали е негов или на некој од кругот на семејството со кое живее. Судиката Весна Петровска-Тагасовска има пријавено дека поседува 2 стана во Скопје, од кои едниот со 101 квадрати, за кој не дала вредност. Не запишала вредност ниту за двор, помошни простории, земјиште и помошни објекти, кои исто се водат како нејзин личен имот во Скопје. Пријавила и повеќе платежни картички во повеќе банки, а кај една од нив наместо вредност напишано е само дека се работи за плата, без да се наведе износот. Судиката Софија Лаличич пак пријавила акции, но нема податок колку вредат. Билјана Ивановска од Државната комисија за спречување на корупцијата вели дека досега при проверките утврдувале разни пропусти при пријавувањето на имотните листи. Неажурност на податоците, невнесување на промените што се први, неточност на податоците, не зборам за сите случаи, зборам нели кај што се појавува, не било се пријавено, пример. Знаете, во катастарот едно стои, тука стои друго, или не соодветно пријавено во смисла различна квадратура или нешто, значи не поклопување на податоците, тоа од една страна, потоа не секогаш при промена на имотна состојба се пријавувало и исто така имаше слабости во смисла дека не се пријавува кога започнува или завршува функцијата. Ивановска најавува дека следната година, според годишниот план, ќе се проверува имотот на двајцата председатели на Основниот и Висшиот управен суд, како и на 15 на судии. Тука спаѓа и редовната проверка на членовите од владата, како обврска од Греко. Ќе се проверуваат и имоти на градоначалници во пресред на локалните избори. Судскиот совет и Советот на јавните обвинители се клучните институции за заштита на независноста на судската власт. Меѓу другото, тие имаат и надлежност да избираат или разрешуваат судии и обвинители, ако некој од нив постапил незаконски или неетички. Колку се богати членовите на овие две тела? Пријавениот имот на председателот на Советот на јавни обвинители, Ацо Колевски, изнесува 196.320 евра, од кои само 2 стана не се на негово име. Во 2012 година, како обвинител во јавно обвинителство, пријавил имот во вредност од околу 172.000 евра. Неговиот заменик, Арбер Исаку пак, воопшто го нема пријавено имотниот лист. Членот на Советот и јавниот обвинител, Љубомир Јовески, е најсиромашен во ова тело. Тој пријавил имот во вредност од околу 55.000 евра. Во неговиот имотен лист е наведен само личниот имот. Наимотен член на Советот на јавни обвинители е Фидан Караевска. Таа има пријавено имот во вредност од околу 850.000 евра. Пријавениот имот на председателот на Судски совет, Киро Здравев, изнесува околу 230.000 евра, од кои околу 100.000 се кредити кои му доспевале во 2020 година. Претходно, како судија во Врховен суд, пријавил имот во вредност од околу 187.000 евра. Наимотен член на Судски совет е Зоран Теофиловски. Вкупниот негов имот изнесува околу 613.000 евра. Најмалку имот пак пријавил членот Ханиф Зендели. Тој пријавил дека поседува имот во вредност од околу само 17.000 евра, од кои околу 10.000 евра се кредит, а останатите моторно возило. При тоа не навел вредност за куќата во Тетово, куќата за одмор и земјоделското земјиште. И Весна Дамева не пријавила вредност на половина од нејзиниот имотен лист. Вредност не е наведено ниту за двата стана во Скопје, акции и удели за макарските сметки. Од делот на пријавениот имот со дадена вредност резултира дека Дамева поседува околу 192.000 евра. Делумно пополнети имотни листови има и кај членовите на останатите институции на правосудниот систем на Република Северна Македонија, но има и од оние кои ги дале сите потребни податоци за тоа што поседуваат. Судијата Богдановски спаѓа во наимотните судии. Неговиот имот достига до 236.000 евра. Тој детално го пополнил анкетниот лист, за разлика од неговиот колега од Судскиот совет Сашко Георгиев, кој иако е избран на оваа позиција уште во септември 2018 година, се уште нема поднесено анкетен лист. Помладиот судија Мирсат Сурои пријавил скромен имот од еден автомобил и кредит. Судијата Селим Адеми пријавил имот од 150.000 евра, ама не навел колкава вредност подигнал.
Кај судиите се забележува драстична разлика во имотот откако се качеле повисоко во хиерархијата. Сепак, ова не мора да значи дека нагло се збогатиле, туку дека поревносно го пријавуваат имотот, бидејќи се повеќе под лупа на Државната комисија за спречување на корупција, но и на јавноста. Така судијата Лорета Георгиева пријавила само 5000 евра имот на свое име. Во септември 2018 година, кога била избрана за член на судскиот совет, за да во 2020 година пријави имот од близу 100.000 евра или 10 пати повеќе. Меѓу најбогатите обвинители со 400.000 евра пријавен имот е поранешниот уставен судија Исмаил Дарлишта. Над него е само Анита Тополова Исајловска, сопруга на поранешниот македонски амбасадор во Украина. Од аспект на имотот, таа е најинтересна меѓу обвинителите, не само затоа што е најбогата со имот вреден 650.000 евра, туку затоа што таа и сопругот поседуваат станови во Москва. Останатите обвинители во просек имаат по околу 60.000 евра имот. Кај правобранителите, кои се скоро потполно непознати за јавноста, нема нешто позабележително во анкетните листови. Најчесто тежат по околу 100.000 евра и се во просек побогати од обвинителите.